Осум од 10 деца во Македонија на возраст од 2 до 4 години се тепани или психички казнувани од своите родители, кои се изјасниле дека примениле насилни методи за дисциплинирање. Вакви фрапантни бројки откри истражувањето на УНИЦЕФ во земјава, според кое за 79 на сто од родителите ќотекот е излезен од рајот. Уште позагрижувачки е тоа што 44 на сто од испитаниците се изјасниле дека физичкото казнување е ефикасен начин за коригирање на однесувањето на детето, а 37 на сто го мислат тоа за психичкото казнување. Насилните методи на дисциплинирање на децата во домот се социјално прифатени и често на нив се гледа како на неопходен дел во воспитувањето деца, иако овие методи сериозно го загрозуваат нивниот развој и ги кршат нивните основни права. Со оглед на тоа што мнозинството од родителите, или 79 од 100, изјавиле дека примениле најмалку еден насилен метод, психичко злоставување, лесно или тешко физичко казнување, може да се каже дека родителите и старателите од сите социјални, образовни и културни категории посегнуваат по насилни методи на дисциплинирање на децата. Поголема веројатност да бидат физички казнувани имаат оние деца чии родители исто така искусиле физичко казнување како деца. Вели Бенџамин Перкс, претставник на УНИЦЕФ во земјава. Истражувањето покажува и дека една четвртина од наставниците имаат ниска свест за психичко злоставување и лесни форми на физичко насилство врз децата. Тие најчесто како насилство врз деца ги препознаваат ситуациите во кои може да дојде до тешки физички повреди, а помалку ситуациите во кои има емоционални последици врз детето. Загрижувачки е и тоа дека дури 73 на сто од лицата кои биле сведоци на насилно однесување врз дете, тоа не го пријавиле, бидејќи сметаат дека немаат право да се мешаат и дека тоа не е нивни проблем. Дека насилството врз децата зема сѐ поголем замав потврдуваат и од Првата детска амбасада Меѓеши. Оттаму алармираат и дека расте и психолошкото насилство врз децата. Според СОС извештајот на Првата детска амбасада Меѓеши за периодот од декември 2016 до декември 2017 во однос на семејно насилство, има сомнеж за 36 деца жртви од вкупен број на 124, од кои што 10 биле изложени, има сомнеж за физичко насилство, за психолошко насилство седум и за негрижа врз дете 19 деца, или вкупно 36. Во однос на истражувањата претходно, кои што се дека е зголемен бројот на родители кои што како дисциплина ја користат казнувањето, физичко и психолошко, тоа се загрижувачки податоци и сметаме како Детска амбасада Меѓеши дека е неопходно да се развиваат позитивни мерки за дисциплина на родителите, нивна едукација и целосно вклучување на сите системски структури во еден центар за социјална работа, училиштата, со цел превентивно постапување и учење на родителите како да ги дисциплинираат своите деца. За социолозите пак овие очајни бројки се показател дека родителите условно ги изгубиле сите механизми за ставање во ред на своите деца и дека институциите се руинирани. Еден дел од тие проблеми се во образовниот систем, воспитниот, образовно-воспитен систем. Вториот проблем е во рамките на семејството. Третата дел од таа причина е поврзана со, овај, проблемите на кои се соочуваат голем дел од населението во Македонија, економскиот проблем, каде што добар дел од родителите немаат ни толку време да посветат на своите деца. И најпосле, што долго време тој воспитно-образовен систем од најраните години е практично руиниран. Почнувајќи негде од детските градинки до, да не зборувам, до универзитет. Граѓаните пак велат дека по никоја цена не го оправдуваат ќотекот како воспитна мерка. Кога сум се обидувала да биде без, нели, ќотек, да разговараш со децата, да им објасниш, сепак се тие деца. Не, тоа не, не го прифаќам тоа. Не. Ако не знаеш со муабет и со ова да воспиташ, ќотекот нема да ти помогне ништо. Само може да биде контраефект. Не, не, во никој случај. Не сметаме да. Од УНИЦЕФ предупредуваат дека има поголема веројатност да се повтори матрицата на насилно дисциплинирање од генерација на генерација. Препораките се дека родителите треба да научат да применуваат позитивно родителство, а тоа подразбира поставување граници во однесувањето на детето, но истовремено давање поттик и градење самодоверба.